Вчера лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски објави 4 мерки од областта на спортот. Како ги оценувате тие мерки? Па, точно не слушаме сите кои се предложените мерки и мислам дека спортистите, клубовите во Македонија, како и федерациите, 25 години чекат не една ваква одлука, затоа што само на овој начин ќе може да се подобрат општо условите на спортот во Македонија и да тргнеме со покрупни чекори нанапред. Ние во фудбалската федерација тука помно ја пратевме тоа, се надеваме дека кој тоа кој се имплементира, дека поголем број на спонзори ќе влезат во како во клубовите, така се надеваме и во федерацијата и сите оние средства кои ќе ги вложат да бидат, ако бидат правилно распоредени и инвестирани, тогаш дали во спортистите, дали во фудбалерите или во инфраструктурата, тогаш може да очекуваме и многу поголеми резултати и нивото на фудбалската лига на Македонија да се подигне на едно повисоко ниво. А со самото подигање на нивото на лигата може да очекуваме и подобри резултати на репрезентацијата.